Бизнисот со мобилни телефони цвета во земјите во развој. Во Зимбабве, на пример, владините анализи покажуваат дека околу 50% од популацијата има пристап до мобилни телефони. Пред само 2 години таа цифра беше 7%. Дейвид Аливард е директор на меѓународната група Health Alliance. Тоа што се случува во последните 5 години е експлозија во користењето на мобилните телефони во светот. Во 2009 студентите од Универзитетот Станфорд во Калифорнија собрале стари мобилни за да ги заменат со нови за здравствените работници во земјите во развој. Надим Махмуд е коосновач на Frontline SMS Medic. Се надеваме дека ќе спасиме животи, се надеваме дека болниците ќе бидат поефикасни, се надеваме дека ќе го лесниме животот на здравствениот работник, кој истовремено ќе биде поефикасен. Во повеќето земји во развој медицинските наоди се пишуваат со рака. Со мобилната технологија тие можат да бидат испратени веднаш до болница. Мобилните телефони се почесто стануваат мобилни компјутери. Тие ќе им овозможат на здравствените работници да испратат видео, текстуална или друг вид на порака до болниците и да добијат повратен одговор со диагнозата и начин на лекување, вели Дейвид Аливард. Наскоро ќе имаме технолошки направи за проверување температура, крвен притисок, монитори за фетус, стетоскопи, микроскопи кои овозможуваат диагноза од оддалеченост, каде нема болници ниту лекари. Аливард вели дека мобилната технологија може да помогне да се постигнат милениумските цели на Обединетите нации за спасување повеќе животи и намалување на стапката на смртност кај новороденчињата.